Добро дојдовте во За или против, јас сум Љупчо Светановски, имам чест денеска мој гостин да биде Дарко Костовски, градоначалник на општина Бутел. Добре дојде. Добре, најдов честа е моја и благодарам на поканата. Дарко, пред малку дознавме дека Македонија и официјално според Евростат, тоа не го прави некоја рейтинг агенција од Тонија Спасовски и компанија, Евростат има оценка дека Македонија стана четвртата економија во Европа. Нешто што пред некоја година ќе го сонувавме, но еве се случи. На што се должи овој висок пораст на приказката на Македонија, на рейтингот, на сето што ни се случува и дај Боже да се случи уште поубаво? Па да не звучи многу грубо, но во суштина сметам дека за разлика од пред година и нешто, од пред година време, сега имаме влада. Еве тоа како крунски аргумент на одговорот. Мислам дека и како се забележува сериозноста која што на водењето на државата која што ја наметна оваа влада, поточно претседателот на владата професорот Кристијан Мицкоски. Мислам дека го вративме за почеток достоинството на државата. Сето тоа некако се навестуваше, морам да бидам попрецизен, би си земал лично себе си, но со оние после локалните избори со градоначалниците кои што покажа одредена разлика од тоа што се навикнавме од минатото од страна на СДСМ, локалната власт и централната власт, нели има и локална и централна власт, но круна на сето тоа додаде новата влада и мислам дека со сериозниот пристап и со новата поставеност пред се на институциите на државата, вие правите квалитетна почва за подобрување на било кој економски процес. И во таа смисла мислам дека се уште и покрај овој податок кој што ете денеска одекна во јавноста и беше соопштен, сметам дека е се уште многу рано да се видат вистинските придобивки кои што Република Македонија ќе ги добие од владењето на оваа власт, бидејќи да потсетам исто како и во општините, но тука е секако многу посложена состојбата. Многу време беше потребно, можеби пола година, да се врати целата ситуација на нула за да се отпочне со некаков напредок во било кој сегмент поврзан со државата. Така да, ете, мојот одговор нека биде тоа дека сериозноста и таа нова квалитетна поставеност на институциите во системот и генерално државата сметам дека направи на почва каде што може економијата да иде во нагорна линија и убеден сум дека тоа ќе биде така се додека ВМРО да помине предводник на оваа власт. Вие бевте буквално кажано една предходница на централната власт, го трасиравте патот со тоа што покажавте дека има разлика. Дефинитивно, оној принцип на релативизација и манипулација од претходната власт дека сите сте исти испадна за нечија жал дека не е така. Бевте оние кои што еве минува четвртата година, наесен не чекаат нови локални избори, нема една посериозна афера за градоначалник од вредовите на ВМРО, ДПМН и коалицијата, а ве има многу. Исто така и централната власт на 23 јуни прави една година, немаме ниту една афера, нешто што верувам помага во целата приказки за враќање на довербата и кај граѓаните. Анкетите кои што беа го покажаа тоа што го покажа и за довербата и во власта и во се, но покажавте дека има разлика. Првим вие предходевте, но и централната власт бидејќи да потекнувате од исто јадро. Се согласувам, особено овој аргумент тежи кога ќе се потсетиме, Љупчо, на моментот дека немаше ден да помине а да нема соодветен политички скандал кога СДСМ имаше централна и локална власт. Пиевме кафе и викавме што нова афера има да видиме по интернетот. Дури имаше и шала, нели, помеѓу луѓето дека чудно е ако до 12 часот дента нема некој нов скандал. Мати денот, да. И потоа почна дојдоа нов тип на луѓе или политичари пред се нели како администратори на локална самоуправа, поточно градоначалници кои што добија доверба од страна на граѓаните и како да се чекаше во редовите на СДСМ, добро ќе има сега, наскоро ќе видите, но не се случи да има ниту една, би рекол, реална, сериозна афера која што ќе фрли сенка на целиот тој процес и тоа можеби го даде најсериозниот политички инпут на ВМРО ДПМН за парламентарните избори кои што некако на чистина
можеше председателот на партијата да аргументира премиерот сегашен Христијан Мицкоски да каже нема да ви кажувам што ќе се случува со идната власт, туку со оние кадри кои што поминаа низ профилирање низ партискиот систем наш, а станаа градоначалници, веќе ви докажувам како ќе работи и централната власт. И некако луѓето буквално имаа доверба во сето тоа што го кажува, бидејќи веќе можеше со пример да посочи на кој начин се работеше до тогаш, до тој момент на локалната власт. И така да апсолутно се согласувам дека можеби предвестник беа градоначалниците, но секако ово е, ќе повторам, многу посложен некако процеса и поодговорен, не дека нашиот не е, секако ние во директна смисла на зборот практикуваме политика, непосредно сме избрани на непосредни избори и така натаму, но сепак премиерот има една тежина која што е многу различна, бидејќи државата е во прашање во директна смисла на зборот. И за жал, ево ова прашање се поставува бидејќи бевме буквално навикнати СДСМ да прави толку многу скандали, за да сега поставуваме прашање, еве, година дена нема скандал. Мислам, не треба да биде тоа тема, туку треба да биде тема онако како што тие започна оваа емисија, која економија е Македонија во Европа и како економските процеси се движат. Така да во таа смисла мислам дека сме на добар пат да покажеме суштинска разлика како држава од тоа, за жал од се тоа што сме биле до сега. Ти си еден од 25-рицата кој што официјално веќе ќе настапиш како кандидат за градоначалник на следните локални избори на есен. Еве, минуваат скоро 4 години, да, каде и да е, ќе трчаш, што се вели, за втор мандат на Бутов, за Бутов. Да, голема чест е тоа што, ете, во првата народски кажано тура излегов како човек кој што ќе добие можност втор пат да истрча и одговорност е. Навистина голема благодарност до органите на партијата што одлучија така, и секако голема благодарност до председателот на партијата што ја стекна таа доверба во мене како градоначалник и ете сега ми даде нова шанса. Она што лично го мислам, сметам дека некако 8 години се сосема доволен период да изреализирате една визија која што сте имале како градоначалник. Верувам ќе ги спомнем и нели ќе спомнем унгарскиот кредит и така натаму, што предност во сето ова е што владата за прв пат во историјата на плурална Македонија одвојува сериозни средства за ние да може да се почувствуваме вистински како градоначалници. И во таа смисла тој период од 8 години, а тоа го кажувам за да го напоменам, нели, тој втор мандат кој што се надевам дека граѓаните ќе ми го дадат. Тие го даваат мандатот. Ќе заокружи една цела идеја на она визија која што имав пред изборите, и затоа со задоволство и го прифатив овој нов предизвик. Највеќе го прифатив заради тоа што мислам дека граѓаните очекуваат такво нешто од моја страна. Ете, не бев дел од трката за градот Скопје свесно, бидејќи сакав да довршам работата тука во Бутел и некако така ја замислував мојата позиција. Додека пак оние места каде што нема се уште истакнато кандидат за градоначалник од страна на ВМРО-ДПМН, би го спомнал и тоа, ќе биде многу наскоро секаде. Навистина, ВМРО-ДПМН е пресериозна политичка партија и на многу сериозен начин пристапува кога го мери јавното мислење. И сигурен сум дека секаде ќе биде направен квалитетен избор, не само што со сигурност ќе победиме во сите општини каде што во моментов има ВМРО-ДПМН градоначалници. Туку, еве, нека остане запаметено, ќе победиме и во тие општини каде што СДСМ традиционално назад победувало. Така да, таа огромна победа, поголема од она која што беше претходно, ќе донеси многу повеќе одговорност
И ние како сериозни политичари ќе треба на сето тоа да вратиме со многу работа. Никако да нити малку да не наликуваме на тоа што СДСМ го правеше во времето кога имаше и централна и локална власт, кога буквално се аздисуваше. И ако прашате некој градоначалник во територија на градот Скопје, па дури и тој што беше на град Скопје, Петре Шилегов, на што се гордеат од нивниот мандат од 4 години, верувајте дека нема ниту една работа што може да ви ја кажат како гордост, а тоа да значи проект добар кој што би го подобрил животот на граѓаните. Реализира неколку проекти на Коце Трајановски, така? Мора да се признае. Да, продолжија неколку, меѓу кои еден од поубавите и во општина Бутел, да. Пака, булеварот Христијан Тодоровски Карпош. Да. Но знаете како, Љупчо, пред да станам градоначалник, некои работи, иако бев советник, многу е различно, не ви се до крај јасни, но каде е тежината? Тежината е пред се да добиете идеја вистинска. Потоа таа идеја да биде реално стварлива, согласно деталниот урбанистички план и така натаму. Веднаш потоа е она суштинска мака голема да го испроектирате проектот. Тоа е можеби најтешкиот дел, а на крајот да најдете пари за сето тоа. Така да, оние проекти, особено овој кој што го спомнав, беше започнат, среден, ставен на маса, буквално само требаше на тацна, буквално кажано, само требаше да се допушти, така да би било сосема некоректно ако не се каже дека Христијан Тодоровски Карпош е проект на Коце Трајановски во тој период, на човек кој што доаѓа од редовите на ВМРО ДПМН. Така да се она што било започнато, иако во голем дел и беа обструирани одредени проекти негови, потоа ја што го знам, но во најголем дел беа реализирани и тоа се негови идеи, а она што ние го наследивме, јас конкретно во Бутел, немав буквално ниту еден проект на маса кој што можам да го реализирам веднаш како градоначалник. Се што направивме во овие скоро 4 години, ние лично испланиравме, ние лично испроектиравме, значи буквално ништо немаше оставено на маса, а тоа значи дека општинската администрација, поточно општината, имала катастрофална динамика, поточно немала никаква динамика на работа. Тие избори, предходните, 2020-та, 21-та, така беше, 21-та. Многу сомнителни избори, ако се вратиме назад. Беа еден вид на давање ветер во едра, зборуваме за локалните на кои што победија СДСМ и тоа ничим изазвани, што 2017-та, прости, така, да. Беа ветер во едра за нешто што следуваше после промена на име и сите тие работи кои што дојдаа за жал, но ми беа многу симптоматични, особено и тие, а потоа и оние парламентарните 20-та, и тие и се промени наеднаш онака како чириба работата со носењето на фингерпринт машините. И се виде вистинската реална слика, бидејќи не можеше веќе да се лажира и да се местат работи. Не ти се сомнителни тие два пара избори во Македонија? Голем греф е како политиколог да навлегувам во теории на заговор, но не можам да го прерипам ова прашање, многу добро прашање, и добро е што се подсеќаме на одредени работи кои што оставија белег, бидејќи ќе ве потсетам, во 2017 година учествував јас на тие избори и загубив во Бутел. Просто немаше логика сето тоа, бидејќи теренот кажуваше многу различно. Сега, колку се влијаело по однос на процесот на гласање и така натаму, не можам да тврдам, но дека имаше соодветен сериозен инженеринг за сето тоа да изгледа така добро спакувано до бројка и така натаму по однос на гласовите, и така сум сигурен дека имаше нешто што беше сомнително, за да се подготви следна власт која што ќе донесе такви непопуларни мерки, би рекол предавнички, така. Па да, и антимакедонски, антинационални, ете по-прецизно кажано, кои што оставија еден горчлив белег кој што ќе го паметиме секогаш. Ги кажа своите очекувања за себе, но и за победата на ВМРО ДПМН во Македонијата наша. Во превод, на што ги темелиш очекувањата за победа и за себе и за Македонија?
многу работи во однос на политичката свест кај граѓаните се променети во последниве, би рекол, и 10 години, а секако многу од, како што Македонија е независна држава, и сметам дека свеста по однос на тоа како бираат граѓаните свој политички представник е многу подигната по однос на тоа што била некогаш. Вие не можете да убедите сериозна бројка или доволна бројка на граѓани која што ви е доволна за да станете градоначалник, доколку не сте оставиле дела позади вас. Така да клучот на темелот на победата на следниве локални избори се проектите. И многу често знам да се нашалам со мојот тим особено на работа да кажам оваа кампања ќе ни биде полесна бидејќи работевме 4 години макотрпно и нема иако јас ќе наметнам сериозна динамика и на кампањата и така натаму бидејќи просто уживам во тоа, но сепак клучот е во тоа што сте оставиле зад себе и што на крајот од мандатот ќе представите во својот отчет пред граѓаните. Ние како општина секоја година даваме отчет, но оваа година ќе биде оној 4-годишен отчет кој што многу е просто, ќе покаже што вие сте направиле по односно на што сте ветиле. Секако дека ако ние дадовме сериозен инпут на централната власт, поточно парламентарните избори да ги добие ВМРО-ДПМН, ние во смисла како градоначалници, кои што доаѓаме секако од тие редови, тоа е нашата матична партија. Сега пак власта ќе даде дополнителен инпут, централната власт и на локалните представници, на градоначалниците, со таа стабилна политика која што се води од страна на премиерот Христијан Мицкоски и на министрите. Ете, тоа би бил можеби вториот аргумент. Значи некако заобиколена е, поточно грешно се изразив, заокружена е цела оваа приказна и сметам дека овие два столба кои што ги споменав ќе лансираат, убеден сум во ова што ќе го кажам, најголемата победа на локални избори во независна Македонија што воопшто некоја политичка партија имала, и затоа мораме да бидеме предпазливи со тој терет на грб, дека одговорноста доколку е на одреден сегмент во оваа прилика сега во моментов, треба да се подигне на уште повисоко ниво, затоа што ќе мора да се оправда таа доверба од страна на граѓаните. Го спомна отчетот, Дарко, една разлика од Шебина исто така од авион се гледа. Зошто вашите претходници на централна и на локална власт воопшто никогаш не дава отчет? Одговорот е многу прост, бидејќи нема што да напишат. Так, едноставно. Да, нема што да напишат. Верувам дека би дале доколку би имале можност. Лјупчо, јас имав интересни дебати со тогашниот против кандидат овие избори 2021 година. Сите дебати ги почнував со му поставував прашање, наброј ми што од програмата, јас се држав неговата програма кај мене во рака, наброј ми што имаш направено, но тоа немаше одговор. Да многу често се бунеа и водителите на емисиите да го прашува, добро, вистина ли немаш ништо направено од програмава? И така се случи. Тоа беше факт и така се случи. Нити па немаше отчетност, нити централната власт на СДСМ. Ќе ве потсетам, никаква отчетност не дава, освен нели да направат некој циркус како она со плех музиката таму во тунелот, мислам, банални работи кои што... Тој беше проект на ВМРО-ДПМН. Па и тоа е, да, тоа е уште посмешно, но добар беше чочекот, тоа е сега факт. Да, значи ја симна нивото на тоа што значи држава, го симна на едно многу ниско ниво, да граѓаните максимално се разочараат по однос на тоа каде точно живеат, а пак оние луѓе кои што ја сакаат Македонија, тие и многу потешко го доживуваа сето тоа што всушност се прави од нашата држава. И така беше народот некако разгневен по однос на предавствата кои што се случуваа. Ќе се потсетам на моментот кога донесовме олимписки медал, така добро беше прифатено од страна на народот и луѓето кои што ни приоѓаа, ни кажуваа вие сте единствена светла точка и така натаму во целиот процес. Тога сфаќавме ние како тим колку во суштина државата се наоѓа во една
во една криза. И можеби еден од поголемите мотиви за веќе кога го спомнав, само да ја довршам реченицата, за тој историски момент за Македонија беше и токму тоа дека Македонија во моментот баш страдаше и лошо е кога ќе раните лав. Да, тогаш е тој најдиректен. Го спомна унгарскиот заем, тој ќе придонесе да се има многу побогат и по-добар отчет, не само во вашите, ќе има отчет од него плюс и во општините, иако добро, малку се, ама што ги водат и луѓе од СДСМ, кои еве ќе бидат придобивките токму за општина Бутел? Што се работи, што ќе се сработи, дали има нешто веќе готово при крај, за колкава сума зборуваме, колку проекти? Во првиот јавен повик имавме 13 проекти, добивме 93 милиони денари. Во вториот јавен повик имаме 38 проекти, ќе добиеме 315 милиони денари. Оно што е суштински важно е што овие средства ни прават директно да можеме да се почувствуваме како градоначалници и директно да го подобриме квалитетот на животот на граѓаните, тоа што во суштина е дефиниција за тоа што значи градоначалник. Во првата фаза некои од покрупните проекти ќе ги набројам, веќе и како се работи паркот кој што се простира на 10.000 метри квадратни, е над третиот влез во населбата Радишани, нешто што го бараа сите радишанци пред избори. Многу малку луѓе веруваа дека тоа е можно, но во моментов е реалност и се работи. Веќе е при крај исто така од првиот повик и патеката на реката Серава, каде што нели започнавме многу од почеток да го градиме и коритото. Така да коритото и реката Серава во потекот во Радишани добиваат еден сосема нов, би рекол, вака европски изглед и за многу кратко време сето тоа ќе биде завршено. Исто така го доградуваме започнатото корито со уште плюс 300 метри од тие средства. Изградивме веќе многу, поточно реновиравме, реконструиравме целосно улици, клучни сообраќајници на територија на општина Бутел, што не беа чепнати повеќе децении. А пак во новиот повик, како носечки проекти се јавуваат културен дом и нов, поточно прв реален голем плоштад на територија на општина Бутел, веднаш до велелепниот храм Свети Јован, плоштад кој што ќе се простира на 5000 метри квадратни и ќе го смени ликот на општина Бутел, баш е во срцето на општина Бутел, и културен дом на самиот плоштад. Два нови моста кои што се ветувани можеби 30 на години назад од разни политички структури. Нова поликлиника која што нема да биде директно поврзана целосно со средствата од овој кредит, но ќе учествуваме и ние како општина, веќе изработивме проект, веќе е во крајна фаза. Поточно во крајна фаза е изборот на фирма, да бидам попрецизен, кој што треба да изработи проект и се надевам дека за многу скоро време ќе имаме и готов проект. Тоа што исто така важно, населба Радишани, поточно училиштето Ацо Шопов ќе добие нов затворен базен, нешто што ќе може да го користат и граѓаните, но пред се за учениците, за нив вистински правилен развој и во спортска смисла, но и во смисла на нивното физичко здравје, па и ментално, секој спорт влијае и така и така. Многу околу 70 клучни и големи сообраќајници ќе доживеат реконструкција, исто така после би рекол неколку децении. Значи проекти кои што навистина во суштина влијаат многу на подобрување на квалитетот на животот на граѓаните на општина Бутел. Не знам, во Скопје Север ќе ги реконструираме сите пристапни патеки до зградите. Ќе асфалтираме улици буквално на територија на цел општина Бутел и мислам дека направивме еден сериозен план за развој на општината, во кој што во оваа смисла би искористил оваа прилика да замолам на трпение кај граѓаните, бидејќи навистина и во моментов но тек допрва општина Бутел ќе се претвара во градежна зона, каде што ќе мора да имаме трпение за овие проекти да имаат свој почеток и крај. Покрај сето ова што го кажа, како може опозицијата да го прави тоа,
предничи СДСМ, нели, да има еден тотално негативен став кон овие случувања околу унгарскиот заем, па дури и да се подбива со него. Зборуваме за нешто што е конкретно, по-конкретно здравје за граѓаните, локалната самоуправа е најблиското нешто, ви се гради нешто директно до вас, за вас. Како може некој да има став таков негаторски? Да, се согласувам дека имаат таков став од СДСМ, но што е важно? Важно е каков став имаат граѓаните по однос на сето ова. Дури сметам дека СДСМ прави на голема грешка, работи кои што треба да ги пофали, ги критикува без никаква основа и сметам дека повеќе би добиле доколку ги пофалат како политичка партија, отколку како да ги критикуваат. Не може да критикувате нешто што де факто изгледа убаво и квалитетно и ви е пред очи. И во таа смисла мислам дека ќе имаат навистина голем проблем. Не ги споменав, бидејќи не се дел од овој кредит, за еден мандат започнуваме и едната ќе биде изградена до крајот на мандатот, а другата пак ќе биде во некоја си сериозна фаза, бидејќи веќе карабината направена, 2 нови детски градинки од темел до кров. И што ќе одговорат на сето тоа? Градинка не е направена на територија на општина Бутел подолг период, со децени назад, а ние за еден мандат успеавме да започнеме 2, едната да заврши, другата да е во некоја финална фаза. Она што јас го знам не само на територија на општина Бутел, туку на секаде скоро низ Македонија, буквално СДСМ има проблем со тоа да најде кандидати за градоначалници, бидејќи никој не сака да биде не се нафаќа поразен пред време, да. И во тоа сум убеден, мислам дека има таква криза и за градот Скопје, а за општина Бутел сум сигурен. Таму исто имаат проблеми со буквално немаат кого да постават и председател на општинската организација на СДСМ, па баше ради реда таа функција во моментов, а убеден сум дека е така на територија на цела држава, токму заради проектите со кои што ќе се соочат. Тие ќе излезат и знаете како, граѓаните, кога граѓанин бира, најчесто споредува и тоа е најсигурна опција за да знаете што е подобро. Тој ќе спореди со тие години кога СДСМ администрирале одредената општина и со овој градоначалник кој што направил последниве 4 години. Таму имате сериозен отчет и буквално празни листови и затоа мислам дека овој пат некако пред време се откажуваат сите. Ако го приметивте и предолгот би го искоментирал на председателот на СДСМ на Венко Филипче, тој кажа дека ќе направил принцип на ротација кај советниците. За два... Тоа е пред време прогласување на жесток пораз. За да повеќе луѓе искористат толку неискусен потек. Тој пред време кажува дека нема мотивирани луѓе кои што сакаат да бидат на листа на советници, бидејќи очекуваат да имаат по 1-2 во општините, па на овој начин барем да имаат 3-4 кои што ќе се свртат за воопшто да се нафатат да бидат советници. Јас сум убеден во ова што го зборувам и знам дека е тоа направено заради тоа и е еден потек кој што не дава победничка нитка во победнички доем на целиот овој момент кој што они мора да го пласират без разлика во каква ситуација се наоѓаат, па дури и во ваква безидејна. Сепак треба да имаат некоја надежна победа. Тие со ова пред време си прогласија голем призна и распад на партијата, не сакајќи предпоставувам некој Фројдов комплекс. Тој кажа дека ова го прави меѓу другото заради тоа што нивните советници соработуваат со градоначалници на ВМРО ДПМН. Што повеќе да се каже за партија чии што советници соработуваат со ВМРО ДПМН. Тоа значи дека она српското неко меѓу нама ние наш, но тие луѓе веќе значи преминале буквално кажано на другата страна. Зошто некој би преминал од еден во друг табор кога ваму би било добро? Не само советници, Љупчо, многу голем број на членови на таа политичка партија ми приоѓаат мене лично и без никакво барање од моја страна, никогаш не би побарал такво нешто, особено од истакнат член на друга политичка партија, гарантираат дека ќе не поддржат или лично ќе ме поддржат доколку се кандидирам, нели? Така ми велеа во изминатиот период, сега веќе знаат дека сум кандидат од страна ВМРО ДПМН, бидејќи размислуваат рационално и се свесни дека овој избор би им значило подобра иднина за нивните деца
а во друга смисла многу добро знаат што им се случуваше со нивниот кандидат. Така да не само советници, туку и многу голем број на членови, ете особено во Бутел, ќе го истакнам тоа, за одредено време и ќе биде објавено ете колкава бројка, па дури и со активизам сака да помине во редовите на ВМРО, да помине, бидејќи знаете како и во СДСМ има многу честни, искрени и квалитетни луѓе кои што членови кои што и сакаат добро на оваа држава и се многу разочарани по однос на тоа што било во минатото. Така да затоа велам, не го кажувам она како дека ова ќе биде историска победа за ВМРО ДПМН, бидејќи така сакам да кажам, туку тоа се темели врз основа на аргументи со кои што се соочувам секој ден со реални ситуации и просто се гледа сето тоа како ќе помине. Како стоиме тука на полето на безбедноста, која што е многу битен дел не само за општината, туку општо за македонското општество, нели? Општина Бутел претходно беше позната по некои девијантни појави, имаше многу криминал, наркотици на секој ќоше, да не речам, се променили нешто на ова поле? Многу добро прашање и во оваа прилика би сакал да ја пофалам директно работата на Министерство за внатрешни работи, првиот човек на Министерството, Панче Тошковски, министерот. Она што беше, можеби, нормално живење во Бутел во период кога СДСМ имаше градоначалник, тоа беше едно така мафијашко дивење по улиците, бидејќи имаа поддршка и од централната власт, и од околната власт, беа блиски соработници, и тоа во минатото сме го аргументирали и докажувале. Водачите на тие групи, најголем дел од тие групи се веќе за решетки. И во оваа прилика честитам на успешната работа на Министерство за внатрешни работи, бидејќи го подобруваат животот на граѓаните на општина Бутел и навистина тоа задоволство кај граѓаните се гледа и го охрабрува министерот и има поддршка максимална да продолжи со оваа работа, бидејќи само на тој начин можеме да изградиме први здрава општина, а потоа и здрава држава. Граѓаните го приметуваат ова, така? Апсолутно да, и го поздравуваат и сметам дека ова, знаете како, јас може бев еден од ретките кандидати за градоначалници пред изборите кои што во своите јавни настапи покрај тоа што ветував модернизација, промена на општина Бутел, ветував и поголема безбедност. Сите многу често знаеа да ми кажат па добро, ама ти директно не влиеш, градоначалник си и така натаму. Нели одбирате командир, но сето тоа е еден сложен процес на полициска станица, да, но јас бев убеден дека за многу скоро, за следните парламентарни избори, дека ќе има во МРДПМН и централна власт и дека сето ова што денеска се случува, ќе се случи и Бутел од една навистина мрачна зона да се претвори повторно во една убава слободна зона за живење, која што покрај тоа што се олабави од таков трип на улични бандити, го промени својот изглед како општина. Имаме уште теми за отворање, ќе зборуваме за стратешкиот договор со Велика Британија и неговиот импакт врз Македонија и општините, ќе зборуваме за Македонија, ќе зборуваме за теквондото. Со нас е Дарко Костовски, одиме со кусиот блок реклами. Останете со нас. Се враќаме во за или против. Мој гости на градоначалникот на Бутел Дарко Костовски. Дарко, го спомнавме унгарскиот заем. Паралелно со проектите од унгарскиот заем ќе одат и проектите и парите, буквално кажано, од стратешкиот договор, односно договорот за стратешко партнерство со Обединетото кралство. Како гледаш на овој потек кој што повторно, како и секогаш, впрочем, најден на лоша критика од опозицијата, се фатија прени за кредитите, испадна не се во право, те мигрантите не се, но продолжува тој наратив да се тера, исто како и за унгарскиот кредит, но еве, имаме една голема работа, зборуваме за 6 милиарди евра или 5 милиарди фунти, како и да е, кои што влегуваат во Македонија за капитални проекти. Тука е интересно прво да се искоментира како опозицијата гледа на целиот овој процес. И би се надоврзал на претходно што го споменав, дека навистина е некогаш добро да пофалите одредена политика за да имате повеќе остварен политички капитал во својата политичка партија, во своите редови. Велика Британија е втора сила на светско ниво во секоја смисла на зборот и
од таму доаѓаат основните демократски принципи модерни, ако ја иземеме нели Стара Грција и Рим. Од таму доаѓа парламентаризмот во оваа смисла како што ние го познаваме. Таа држава е лука на па дури и на американската држава во голема мера. 54 држави се во Комонвелт од 1.920 милиони луѓе. Станува збор за можеби според мене и ако не и најдобриот политички систем. Сега тие луѓе не измериле добро каде даваат пари, па нели се толкуваше потеклото на парите го па стави дури по до знак на таму прашање, идеше лудилото Филипче, какво потекло на пари има, па дели не е европски потек, момент, не е европски потек и така натаму. Значи надвор од думот. Земјата која што почвата од каде што излезе првиот устав пред 10 века, Магна Карта Либертатум, значи суштината на модерното политичко живење помага на Македонија и прави цврсто партнерство. Значи вие сега каде идете, каде да преговарате, што готи да правите, позади вас на некој начин седи Велика Британија. Сега и тоа не било добро и на тоа се наоѓа мана. Така. И тоа иде директно на штета кај опозицијата, а по однос на тоа дека треба само да се пружи рака на оние луѓе кои што учествувале во целиот овој процес, треба да се пружи рака и секако дека од историска гледна точка оваа помош од страна на овој договор со Велика Британија ќе остане и како запишан како еден историски момент кој што ќе биде дел од секоја историска читанка во иднина. Во тоа сум убеден. А пак бенефитите кои што ќе ги гледаме ние, поточно оние крупни проекти кои што начално ги спомена нели вице-премиерот Николовски, кои што ќе бидат резултат од сето ова, тие пак директно ќе ги почувствуваат граѓаните во подобрување на квалитетот на животот и на вистина е нешто кое што можеби во голема мера и ќе го паметиме како време и ќе го спомнуваме и сигурен сум дека не претерувам во моментов, како во периодот кога се склучи договорот со Велика Британија, че станува збор за навистина за голем чекор напред и јас сето ова покрај финансискиот дел кој што некако се извлекува, Има и безбедносен, има геополитички, така многу аспекти се да. Значи политичкиот би рекол момент е многу поголем и позначаен за една држава како што е Македонија, особено во вакви би рекол налудничави токови кои што се случуваат на европско тло во последниот период и како ни е важно една ваква моќна сила, поточно втората најмоќна сила на планетата после Соединетите Американски држави да застане директно позади вас. И она што требаше СДСМ да го направи сега е да покаже национален капацитет и да го поздрави овој потек и мислам дека на тој начин многу повеќе симпатии ќе добија кај граѓаните отколку на овој начин да го критикувате ова што навистина и како е голема работа за Македонија. Како политиколог, овие наративи, антиевропски договор, ова е договор на кој што доаѓаат пари, ама не се знаело потеклото на парите. Замисли од Велика Британија, ѓеомети криминални пари ни даваат. Приказката дека зошто само коридор 10, пругата брза се правили за други земји интереси. Во превод Русија и Кина, Британија ни дава пари за да им направиме такво нешто или дека овој стратешки договор е параван за владините кредити и тендери што ќе следуваат. Еве како политиколог, дали ова буквално кажано на оние кои што направија кариера тврдејќи дека се прозападни се, дали ова е едно политичко харакири на Филипче буквално кажано, бидејќи нема логика ништо откажано. Харакири некако многу посебно ми значи како момент од јапонската култура, па би рекол политичка глупост. Так. Вие да сметате дека има дека достоинство во харакири, да. И тоа како, значи станува збор за повисока цел, нешто што го правели нашите војводи. Да. Само што не го правеле со меч, туку со бомба или некогаш со последниот куршум. Тоа што во суштина
сакам да го кажам дека тоа е класична политичка глупост која што се споменува поврзана со сето ова, заради тоа што вие не можете да очекувате од една политичка партија која што претендира да биде на власт ваква глупост и на тој начин да фрла сенка на еден ваков процес, доколку вие се бавите со политика. И не ви биде јасно дека секој потек на Велика Британија како држава, особено ваков крупен потек и еден од поголемите договори во финансиска смисла воопшто вклучен на европското тло помеѓу две држави, не е во одредена синхронизација и со Соединетите Американски држави, вие сте навистина политички неук човек. Така да особено кога фрлате сенка дека ова е анти-европски или анти-западно, суштината на Македонија е јасна. Ние сме држава која што стреми кон европските идеали, Европската унија, но и како е уште појасно дека најголем стратешки партнер на оваа држава и оној партнер кој што во суштина највеќе ни е потребен се Соединетите Американски држави, а сеите како добро ни доаѓа да биде тоа и Велика Британија. Така да СДСМ сето ова го прави од немок и од навистина една паника која што јасно гледаат дека ќе ги одвои од моментот да дојдат на власт, па можеби 20 години понатака. Она што почнавме во емисијата беше четврта економија во Европа. Зборуваме за стратешко партнерство кое што носи 6 милиарди пари на располагање кои што ќе се употребуваат за капитални проекти. Не е тоа некаков си заем со сомнителни пари и било што представува опозицијата. Пред 2 недели Каја Калас излезе за надворешни работи на Европската унија, високата представничка, и кажа дека постојат механизми како може да се одглават македонските евроинтеграции, што најде на револт кај Бугарија. Денеска излезе еврокомесарката за проширување Марта Кос, словенката, и кажа дека Бугарија и Македонија треба да седнат на една маса и да се договорат околу билатералниот проблем. Прво, кажувајќи дека се работи за билатерален проблем. Втора една работа, бугарите веќе од 2022-та чинам, подпишувањето на Ковачевски тотално нелегитимна влада пред пат се знаеше сето тоа, нели, со Ахмети го направија тоа што го направи, иако и ние на улиците и вие како опозиција велевте не, се сеќаваме и на маичките и на сето тоа, нели, но го подпишаа тоа што го подпишаа, но бугарите велеа нема што да се преговара, тоа е став на Европската унија, тука нема што да се чепка. Европската унија е францускиот предлог, Франција го постави. Сега излегува една еврокомесарка денеска, тотално друг наратив, и им вели Македонија да, но и Бугарија треба да седнат да се договорат. Се сменија работите за Македонија и на надворешно политички план, предпоставувам, влијание има секако и стратешкиот договор, има и унгарскиот кредит, има начинот на кој што работи оваа влада, и ја нема онаа слика кога ќе излезеше Заев или Ковачевски, па еве со Рама и Вучич, и тие тераат се каде што треба и кажувајќи го националниот став, а нашите се смешкаа, хихи хаха, пак им кажеше некој западно-бугарски премиер, па ќе се згазеа од смеење за Заев, да не зборуваме и натаму, нели? Се сменија работите за Македонија и визијата, односно имиџот на Македонија во светот, особено во меѓународната заедница, пак гледаме и во Европа, нели? И во воспитниот процес, кога воспитувате едно дете, вие го учите да има достоинство за да биде ценето, или кога ќе се создава од него личност, да биде ценета таа личност. Така и во политиката важат сосема природни закони. Доколку не си ја цените собствената држава или во оваа смисла нација, вие не може да очекувате било кој друг да го цени тоа што вие го имате. Доколку некој забележи дека вие не сте спремен до крај да се борите за вашите национални интереси, секако дека тој ќе наоѓа разни начини да ве донесе на колена. Таков беше примерот со владата на Зоран Заев, СДСМ во нашето блиско минато, но сега имаме една сосема друга ситуација. Имаме достоинствен премиер, го имаме ВМРО-ДПМН на власт, и сметам дека таа принципиелност која што можеби наидуваше на нејасноти во првите неколку месеци, полека ќе вроди со политички плод во смисла на тоа, па и Бугарија малку повеќе да се притисне
затоа што навистина тие директно ги злоупотребуваат сите политички процеси на штета на Македонија. И она малку кое што сме го имале во минатото како близина, не е спорно дека во одреден период можеби и некаде ни се допирала минимално историјата во смисла на тоа дека некој ни помогнал по одредено прашање. Но тоа не значи дека треба на овој начин да се злоупотребува сето тоа и толку многу да се раздвојат овие два народа без потреба, заради тоа што на одредени политички елити во Бугарија им текнало да печелат политички поени за тоа што ќе негираат една нација која што де факто постои. Тоа не само што постои, туку има историја каква што може да подзаведи секој еден европски народ. Па дури во античкиот период тоа што значела Македонија, па дури во географска смисла и секако во историска смисла, а особено во периодот од формирањето на ВМРО навака како една јасна македонска национална визија која што до ден денес ја имаме и таа се вика Македонија. Така да сметам дека бугарите час поскоро треба да сватат, особено политичките водачи нивни, дека ова злоупотребување или безобразно водење политика према Македонија треба веднаш да заврши. Најпрво да се олабави таа омраза која што се створува, која што се ствара меѓу овие два соседни народи, а потоа и дека ништо нема посебно да добијат на долг план поврзано со ова, освен да останат запаметени како агресори. Тие во своето историско минато имаат многу често одбрано грешни страни и соработувале со најчесто со грешните поврзано во историските процеси, и овој пат некако како да се одредени агресори према еден убав и мудар народ како македонскиот. И убеден сум, Липчо, дека да поентирам дека принципите кои што ги прави председателот Мицковски пред се, а и целата влада и ги создаде како еден столб на македонската држава во овој период, во ова модерно време сега, и како влијае кај политичките елити во европските институции за одредени работи да се поместат од таа мртва точка или таа поволна позиција која што за жал имаше Бугарија од страната, бидејќи многу е тешко, сега и во спортски жаргон ќе се изразам, многу е полесно кога ќе бидете судија или медиатор на борец кој што е многу добар и некој кој што е многу слаб. Вие знаете таа борба како ќе се одигра, просто сте олабавен од стресот, но многу е поразлични, различни принципи како медиатор или судија треба да поставите кога ќе имате два сериозни борци кои што имаат свое достоинство и така натаму, и секако дека ќе се трудите да има тука една достоинствена игра, и така да во таа смисла мислам дека и како мудар потек направи премиерот Мицковски со целата оваа поставеност на принципи кои што за жал ги немаше претходно. Актерите од претходниот естаблишмент кои што направија со Македонија за жал многу неубави работи, мислеа дека ќе поминат тек така, нели, со сето она што го направија, дека ќе им биде се простено, полека испаднаа многу работи дека не се баш така. Имаме еден Артан Груби кој што е во бегство, имаме обвинет директор на Фондот за иновации каде што знаевме што се случува, ЕСМ исто така, имаме еден во бегство, друг приведен, трет вака, четврт онака, но имаме денеска една интересна новинарска сторија и истражување на многу страници кое што вели како грчкиот јаглен гореше во Македонија, а парите завршија во џебот на Вице Заев во Бугарија. Еден, јас го нареков муртински триаголник на целата таа приказка Македонија, Грција, Бугарија, но очигледно дека работите полека излегуваат на виделина и нели, криминалите за кои што многумина мислеа дека никому ништо ќе остане работата, нема да бидат баш и така оставени, нели? Не само овие криминалци од блиското минато од политичките елити. Гледаме примери дека се апсати криминалци кои што се барани повеќе од 20 години, а слободно се шетаат. Некој од нив низ скопските улици. Друга пракса малце се воспоставува сега и не е нели како што беше или како беше она изјава како до сега. Веќе минато. Нема недопирливи, тоа го покажува ВМРО ДПМН, и сигурен сум дека нема да застане до сега
како што се одвиваат одредени процеси поврзани со кривични дела сторени во минатото, особено од политичари. Треба да помине тоа време дека одредени политичари се недофатливи. Мислам дека тоа го докажуваме. За жал некои од нив се во бегство, но ќе дојде времето кога ќе си одлежат казна. И ве гледаме дека дури и после 20 години може да си дојде се на свое. Бреза, Цигано, да. Па да, некои ликови кои што пак ќе ви кажам, да, еден од тие двајца слободно шеташе низ скопските улици. Мислам, бизарно е да наречете дека живееме во држава таква работа да дозволите. Така да се превземаат одредени работи кои што и како пред се го враќаат достоинството на граѓаните, а потоа и довербата во целиот овој систем. Јас се надевам дека секаде каде што ќе има доволно докази за да се отвори една критична постапка, мислам дека нема да има милост према никој кој што свесно решил да го оштети буџетот на Република Македонија, а поголемо предавство од тоа не постои. Што е најголемото предавство што може да го направите на својот народ, директно да свесно да го оштетувате буџетот со некои криминални дејанија кои што ќе ви подобрат ваш лично материјалната сигурност. За крај со една убава тема, дали остануваш со својата спортска љубов, дали имаш воопшто време да ја практикуваш? Го спомна Дејан Георгиевски, единствениот светол момент, буквално беше светла точка за разлика од сите црнила кои што ни се случуваа минативе години. Дали продолжуваш и нова политика? Да, и во смисла на поддршка на сето она што им треба како логистика пред се на македонските теквондисти, генерално Македонска теквондо федерација, особено на теквондо клуб Бутел. Брат ми е предводник во целата таа приказна, но секако да сме рамо во рамо. За жал, Македонска теквондо федерација е можеби единствената која што со неколку спортисти чекори на вистина во врвен спорт на олимписко ниво и посакувам што повеќе спортисти од останати федерации да имаме на тоа ниво. И секако дека живееме за таков еден миг да се повтори, бидејќи, знаеш како, Љупчо, да се надоврзам на сите теми до сега. Жално е кога гледате сите околни држави, освен Босна, освојуваат највисоко спортско одличие, нели, олимписки медал. Го слушнав пре некој ден Џоковиќ кога го праша кој му е најмил спортски успех, секако да го спомна златниот медал од последните олимписки игри во Париз. А Македонија тоа го нема. И затоа реков, можеби ни беше мотив таа тешка ситуација на државата да имаме и ние едно такво најврвно, најкрајно можно врвно спортско одличие за да вратиме до вербата, че чувството кај македонците во тие неколку денови или месеци од кога што вративме беше навистина посебно да го забележувате во очите кај граѓаните кога ќе сватат дека добро и ние можеме да. Така да, генерално имаме квалитетна поставеност, дури се работи и на нешто што можеше многу порано да се случи, но немаше таква прилика, ако ни беше ветено од поранешната влада, претходната влада, ќе се гради и посебен спортски центар наменет за олимписко теквондо, некаде нешто што ни фалеше и досега, за да повторно можеме да ја радуваме Македонија со нови вистински сериозни врвни спортски резултати, како олимписки медал, пред со олимписка норма, а потоа олимписки медал. Ти благодарам што беше мој гост. Благодарам, ми беше задоволство. Ми беше чест. Благодарам и вам што бевте со нас, да сте ни живи и здрави и секако чувајте се многу.